За нови два дена, СДСМ потроши 144.000 евра за реклами по медиуми и ширење на спотови кои содржат лажни ветувања и фалење. Лагите на СДСМ спакувани во рекламите по медиуми за два дена чинат 144.000 евра. Од каде се овие пари? На 12 и 13 декември, според сумата на единствениот и официјален сервис за мерење на рейтинзите, СДСМ за фалење на владата во заминување потрошила 68.000 и 76.000 евра за двата дена или вкупно 144.000 евра. За четири дена рекламирање, земајќи ги анализите кои ги презентирав вчера, тоа е вкупно 320.000 евра за реклами на владата во заминување на Зоран Заев. Главните прашања до СДСМ се: од каде се овие пари, дали тие пари се народни пари или се пари стекнати од рекетирање по кое што е познато СДСМ. Ние овие прашања ќе ги поставуваме до СДСМ се до моментот додека не добијат граѓаните одговор. Ова рекламирање по медиумите, каде што медиумите си ја работат својата работа и го продаваат своето рекламно време, е со најпозадински намери на СДСМ, во обид да купат влијание и подоцна да влијаат во уредничките политики на медиумите. За ова не се виновни медиумите, ова е стратегија на СДСМ. Истото се случи со субвенционирањето на печатените медиуми. Владата се обиде да изврши влијание во печатените медиуми преку субвенции, кои ги додели во висина од 50 милиони денари, за веднаш потоа да може да менува уреднички политики и уредник на еден дневен весник, кои што не им беа по мерка. Што ли се смени од пред 4 години до сега, кога СДСМ беше против рекламирањето на медиуми? СДСМ се свесни дека ќе изгубат на 12 април. Затоа сега не знаат што попрво да направат и си ги прекршуваат и воопшто не ги исполнуваат ветувањата дадени во предизборието во 2016 година. Ви благодарам.